Премиерот Никола Груевски при саботната посета на Македонците од Голобрдо, Албанија, беше дочекан со македонска песна од најмладите. За време на посетата, провладините медиуми со критика до македонскиот премиер дека посетува население кое не е македонско, но во анкетата направена од самите медиуми се гледа спротивното од нивното тврдење. Македонските деца од Голобрдо, Албанија, со песна покажуваат кој јазик го зборуваат тие, нивните родители и нивните предци. Иако провладината албанска телевизија Клан посетата на македонскиот премиер Никола Груевски на Голобрдо, Албанија, ја оцени како скандалозна, бидејќи таму живеат Албанци, децата од овој крај и самите жители на областа докажаа дека се Македонци. Телевизијата, барајќи жители да изјават дека се Албанци, најде на разочарување, бидејќи скоро сите во анкетата се изјасниле како Македонци. Jemi Maqedonca, flasim gjuhën maqedonase, gjuhën e nanës flasim maqedonisht. Nana ime nuk di shqip fare. При посетата во Голобрдо, Груевски присуствуваше на час по македонски јазик за децата од Голобрдо, кои за оваа прилика испеале македонска песна. Народ сме од Егеј, Пирин и Вардар, чиста крв македонска. Најдобро си знаеме, чии хора играме, чии песни си пееме. Деца сме од чесна илинденска мајка, внуци на Гоцета. Народ сме од Егеј, Пирин и Вардар, чиста крв македонска. Премиерот Никола Груевски во саботата го посети селото Требиште во областа Голобрдо, Република Албанија, каде се сретна со локалното население. Исто така, Груевски оствари средба со претставници на Македонската партија во Албанија, Македонска алијанса за европска интеграција.